вечер. Аплауз за Митко Бежановски, оркестарот на Нови и Млади. Аплауз за сите наши учесници и најголем поздрав до вас, драга наша публико. И понатаму продолжуваме во духот на македонската песна, бидејќи ова талент шоу постои токму заради тоа. Македонската песна ви е како еден гердан, со монистра, со бисери, во различни бои и форми, секој од нив со своја приказна, која што ќе живее толку, колку што ќе и дадеме ние внимание и услови за да обстојува. И ова талент шоу постои токму заради тоа да е вечна македонската песна и македонскиот пеач. Ке ве моламе да аплауз за сите кои што некогаш пееле, оние што сега ќе пеат, и допрва оние кои што учествуваат во ова талент шоу и посакуваат да бидат дел од таа голема македонска естрадна сцена, да настапат, да живеат и да останат со македонската песна. Или накратко, добре дојдовте во шоуто во кое пееме на македонски. Атмосферата во импродукција и интелевизија може да ја почувствуваат сите оние кои што се позади камерите и како велат дека половина од работата е завршена кога работите насмеани. Ние секогаш работиме насмеани бидејќи си ја сакаме работата и се надеваме дека работиме добро. Колку добро ќе работи вечерва жирито зависи првенствено од нашите кандидати. Тие знаат да бидат строги, меѓутоа ќе кажам дека навистина се благи во своите зборови бидејќи мора да допрат до кандидатите, она што ќе го кажат, да биде применето, да влезе во пракса и секако да им помогне на кандидатите да се изфилтрираат и да бидат што подобри. И да не должам, оти ако почнам да зборувам, можам да зборувам до утре. Добро вечер за маестро Златко Меладиновски, председател на нашата жири. Добро вечер, Анита. Бидејќи секогаш имаш убави зборови, можеш и да си зборуваш колку сакаш, секогаш си интересна. Секогаш ни даваш енергија на сите, ни даваш сериозност. Ти благодарам за твоето присуство. Ти благодарам, Златко. Да, се трудам енергијата, фала му на Бога ми ја дал. И добро е кога сте енергични и вие во нашето жири, тоа го потврдува и нашиот следен кандидат. Ја имавме и во минатата емисија, нашата почитувана Татјана Стефановска. Танче, добро ни дојде повторно. Добро ве најдов повторно. Анито, прекрасно изгледаш. Благодарам. Поздрав до сите учесници и сите гледачи на Интава. Ти благодарам, Тања, за твоето присуство повторно оваа вечер. Уште еден поздрав за човекот кој што го имавме исто така во минатата емисија. Ни отпе една преубава песна за Битола, ке ни пее и оваа вечер. Јупче Јовановски, Бубе. Бубе, добре ни дојде. Добро ве најдо. И морам да кажам дека вечерва изгледаш авион. Не само што имаш убави зборови, него и си многу убава вечерва. Морам да те попитам. Благодарам се. Секогаш е така, не е само вечер. Благодарам. Добро вечерва е посебна ние. Ви благодарам, немојте ќе се стопам тука. И поздрав за нашиот Благојче Стојановски Туше и него го имавме минатата емисија и драго ми е дека и вечерва повторно ќе се дружиме. Добро ни дојде. Добро е најдов. Анита, ти спофалија сиве. Немаш ти што да кажеш? Што да кажам? Некиш да се повториш? Дека се сложуваш. Измисли си нешто. Се сложувам, да. Измисли си нешто. Се сложувам. Поздрав до бендот назад кој што ги прати нашите кандидати. Па се надевам на една убава интересна вечер. Јас сум сигурна во тоа, мораме да го задржиме вниманието на нашите гледачи. Ги поздравуваме без оглед каде не гледаат. Најважно е да се сака Македонија и македонската песна. А македонската песна ја сакаат и следните тројца кандидати. На возраст се тука некаде, меѓутоа започнуваме со највозрастниот за ова вечер. Неговото име е Христијан Петровски, има 26 години, ни доаѓа од Скопје, студент на графички дизайн, а во слободно време се занимава со музика. Во неговиот прв настап, во првиот круг, ни покажа дека навистина се посветил на музиката, без оглед што одбрал нешто друго професионално да работи. Дали тоа ќе го потврди оваа вечер или не, дознаваме набрзо, а го слушаме со Филизо Моме. Повели! Feel is all
да се зборува, нели, после вака. Многу ми е мило што одминатиот пат навистина ги прифати работите, уште кога влезе во просторијава, веќе имаше поинаков пристап на цела работа. Се сложуваш или не? Се сложувам, да. Да. За малку да се караме. Дали прилега? Прилега? Или дали прилега? Прилега. Како? Прилега, прилега. Л, отворено Л. А дали? Дали. Дали, така зборам. Знаеш зашто е тоа, што е последица? Од срански песни. А. Може би, може би. 100%. Е, многу сакам да си задоен, бидејќи оваа песна е воретно е премногу позната. Можеш да се зафатиш со некоја понепозната и да стане твоја песна со твојот капацитет. Немој да ме разочараш со тоа дали. Тоа значи повеќе наше. Ќе се поправаме. Наше. Извини, ова е се на едно друго ниво, значи пееш прекрасно. Но тука тоа те издава дали и веќе ти не имаш до сега размислено дека... Искрено не. Е, така. Топ 10 плюс, бравос. Благодарам. А сега, наши драги гледачи, да слушнеме нашата преубава Тања, која изгледа прекрасно и предходната вечер, и ова вечер. Тања, изгледаш прекрасно. Затоа што исто имам ист аутфит. Ист аутфит? Да, па се нема. Повели Тања. Христијан. Здраво. Ме изненади со твојот настап, искрено. Мене многу ми се допаѓа. Се има многу украси, меѓутоа сите си го нашле своето место. Динамика ми се допадна се, немам никаква лоша критика. Благодарам. Бубе. Не остај сите во студиото без збор, Христијан. Сите во студиото и само продолжи понатаму со исто темпо. Со иста љубов и љубовта кажува све. Тоа е тоа. Ви благодарам многу. Кога е убаво, убаво е, мајсторе, Благојче повели. Здраво, Христијан. Здраво. Браво. Ова е песна што бара многу за да се спее вака. Тие испеа феноменално. Прекрасна изведба, украси, трилери, вибрато, секоја чест. Мала една замерка. Малку понашањето со телото, со... Малку поприродно. Мислам дека е тоа механички што го прави сега. Така си мислам. Пробувам да го поправам, па полека напред. А ова песна можеш да испее само со затворени очи, крени рака и доживеа на некој начин. Тоа е од мене прекрасно. Благодарам многу. Браво. Благодариме, Христијан. Повели седни си на своето место. Ке те слушнеме во текот на емисијата уште еднаш. Време е за вториот кандидат за вечерашната емисија. Има 22 години, ни доаѓа од Струмичко, поточно од Добрашинци, завршено средно земјоделско училиште, а во слободно време се занимава со подстрижување или дотерување на машкиот пол, најпознатиот бервер во Источна Македонија. Неговото име е Александар Ристов, има 22 години. Thank you.
кашто поразнав, судбо да си обстара. Се поголем аплоз за нашиот оркестар. Итро се снајде, навистина браво. Александар, со оваа песна, добро вечер, добро ни дојде. Добро вечер. Добар си? Добар. Официјално. Многу ме радуваш, бидејќи со ова ти сега што го направи, ни кажуваш дека ова нашава работа навистина функционира. Од минатиот пат до сега си 10 11 скалила повеќе. Благодарам. Мислам дека и Анита се сложува. Не. Многу ми е мило што ги послуша нашите совети. Навистина се радувам многу повеќе и од тебе и сите се радуваме. Благодарам. А сега еден неочекуван повик за мајстор Благојче, повели. Ум изненади. Добро вечер, Александар. Добро вечер. Најпрвин. Морам да го пофалам бендот. Еден аплауз, ако може. И шефот специјално. Значи, феноменална изведба. Александар, што да ти кажам, песнава, знаеш дека има многу бара. Бара многу песнава да се испее како што треба. Не знам која ќе ти биде втора песна, но сега за сега искрено ќе ти кажам дека ова ти е голем залак. Шо пробава песна да испееш, во интонација си, ама песнава бара нешто повеќе. Си барат. Да, да. Немој ова да го сватиш како... Ова е позитивна критика, значи... Мислам дека сите вие кои што сега почнувате, треба нешто поедноставно да се пее. Немам ништо против песните на Наум Петрески. Напротив, значи, треба да ги пеат некој кој што со големо искуство и ако се фатиш песна да испееш, испее. Ако не, не се нафаќа воопшто. Ти си окей, но мислам дека ти фали малку ова. Ке те слушнам втората песна. Интонативно беше окей, како што кажав. Така да се надевам дека другата песна ќе биде по-добра. Благодарам. Ти благодарам. Туше, Бубе, повели. Добро вечер. Добро вечер. Туше, ти кажам многу баво. Са, ке излезе, ми го зема зборот од уста. Ама, ова е сериозна песна, знаеш. Треба да бирате песнички така малце, што се попевливи. Наоме, еден звер пејач, така да...
не можеш ме да излезеш и да пееш нешто што е зверски, ме разбираш? Значи, ако треба да испееш, да кажеш приказна Лазаро боле, ме разбираш? А не како, е, ја дојдат, тука сум на број, кај пеам, ама пеам, добро, ама испеа, значи, како што треба. Тоа е еден совет од мене, значи, приказна да има целата песна, да има тек, да има приказна, да ја кажеш убаво приказната. Тоа е. Иначе, во интонација си само потруди се малце да бидеш како што треба повише. Во второ. Благодарам. Поентата е во тоа што вие прв пат го слушате Александар, но кога би го слушале како мене, како нас тука по втор пат, која ќе во очите една голема разлика од минатиот пат пред месец дена до сега, ќе видите дека навистина е паметен и музикален дечко и ќе видите и ова вие сега што го кажувате дека навистина ќе го примени за следниот пат. Не дека не бевте во право, него сакам да ви кажам дека не го имавте правиот впечаток колку брзо напредува Александар. Браво, тогаш. Тоа е за попалба, браво. Да. Браво. Таня повели. Добро, јас мислам кој и да ја пија пеел ова песна, сигурно нема да има таа тежина како што Наум би испеел. Меѓутоа, јас би рекла браво за храброста, малку поедноставно испејана. А дали ти шишаш и девојки, жени? Не. Фризерката ми е во Дубај. Ништо. Ама ова ќе значи мито и корупција. Да. После. Тука ќе останиме чисти, значи. Добро, добро, добро. Добра појава си. Не завршив, јас имам многу. Добра појава имаш, интересен тип. Еве, како што кажа Златко, чим ги прифакаш критиките, мислам дека ќе напредуваш многу. Малку украси ти, фалат малку повеќе и тоа е. Браво. Ти благодариме, Александар. Повели седни си, сигурна сум, додека шиша дека си пее. Песната е се за него. Има 22 години, ни доаѓа од Скопје, завршено средно музичко училиште во Илија Николовски Луј. Инструменталист, а саксофонот е неговата неголема љубов, меѓутоа и сака да пее. Неговото име е Љупчо Божиновски, го слушаме со Да беше стрела песната. Повели, Љупчо. Пуштам, браво, кај тебе. И
Лупцо! Браво, Лупцо! Браво, Лупцо! Тебе те доживеав како архитект кој во 40 квадрати стан изваде две спални соби, две купатила дневна, значи со своите вокални способности ги изваде максимално. Ајде сега, 10 пати да повториш, јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач, јас ќе... Ајде, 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 ајде. Јас ќе бидам пејач, ајде. Јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач. Јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач, јас ќе бидам пејач, јас ќе... Е, така. Знаеш, паметниот памтит, јас запамтив дека ти доволно си немал, не те ресапеле дома како пејач, него повеќе како инструменталист. И исто ни докажа и нас дека ние навистина функционираме заедно со тебе, заедно со оркестарот. Си 100 скалила од минатиот пат. И запамти го ова, ти ќе бидеш пејач и мораш да бидеш пејач. Следно што треба да работиш, работи бате, гајле да си немаш. Браво. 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 Еден изненадувачки повик до Бубе, Бубе повели. Е, сега ме изненади. Да. Ама види се, ќе се памти, Злате. Зашто и Љупче, он Љупче ја. А мене ме викаат Бубе. Да. И тебе, ете, виде. Мене ме буни кога ќе ми рече Бубе. Ти се чудиш кој е, а? Да, да, да. Многу интересна појава, интересно име, интересен прекар. И сега само треба да идеш напред. А што свириш, што инструмент свириш? Саксофон. Фагот. Завршено средно образование, а кларинет нижо. И факултет. Супер. Браво. Што си на факултет? Теорија, педагогија? Не, кларинет. Кларинет, браво. Инструменталист. Супер. Значи, позната ти е музиката, јасно ти е све, патот го знаеш, трасиран е патот, само треба да идеш дајле, да улагаш у себе, да работиш, да не се здебелиш као ја. И тоа е. Благодарам. Ти благодарам, Бубе Тањич, повели. Се гледа дека имаш искуство, не знаев дека си бил инструменталист, тоа е еден плюс во твоето достигнување, нели како патоказ за ова што следи. Имаш некој, да речам, може да те искритикувам нешто, но твојата харизма ме направи да заборавам све. Не дозволува. Не дозволува да каже човек нешто лошо. Лоша критика за тебе. Имаш толку харизма, работа со камерата, поврзаност. Тука ти, тука ти е местото, тоа сакав да кажам. Браво. Благодарам. Тоа значи да бидеш опасен шоумен, не тезгар. Туше повели. Љупчо, здраво. Добро вечер. Добро вечер. Што да кажам, не знам што да кажам. Значи, пушташ телевизија, излегуваш ти како лик, не мислам дека некој ќе осмени каналот. Искрено ти кажам. Има звезда, ведар лик, твојот лик нема шанси да се промаши. Тоа е моје мислење. Ритам, то притам. На пењето, знаеш дека треба да поработиш малку. Се гледа дека имаш искуство со настапи, сигурно. Топна сцена. Изразуваш емоции, значи и тоа е многу важно. Што да кажам друго? Јас не би го сменал каналот. Значи, да видиме како... уште бакшиш како може да вади. Да, да. Е, ово е најважно. Ово е најважно. Благодарам. Уште една многу битна компонента во професијата, повели седни си и подсетување. Доколку се пријавувате во третата сезона, треба да имате од 15 до 30 години. А за сите оние кои што веќе се пријавија и кои што стануваат и понатаму во надпреварувањето, ќе следуваат награди и тоа за оние најуспешните, најдобрите. 2300 австралиски долари за првиот, 1500 за вториот, 800 за третиот, кои што ги обезбедува Majestic Caravans, најголемата компанија за производство на камп приколки, голем бренд во Австралија и секако во планетарни рамки. Поздрав до Лазе Наумовски, поздрав и до Ване Петковски, им продукција, кој што ќе го направи спотот за најуспешниот, а композицијата кој друг, ако не е маестро Златко
Златко Миладиновски и неговиот тим. И не само за недобриот, знаете дека и минатата сезона, не само оние кои што беа на успешни, туку и на многу други им беа направени, односно подарени песни од страна на Златко Миладиновски им продукција и ин телевизија. Австралиската турнеја, да не ја заборавиме, со некои од нашите успешни пејачи, навистина многу причини. Доколку останете и понатаму во оваа надпреварување да дадете се од себе да стигнете до овие награди. Аплауз за сите кои што ги спомнав пред малку, ќе вам молам. И не би случила оваа емисија овака без оркестарот на Нови и Млади, Митко Бежановски и неговите ученици. Ќе ве молам еден аплауз и за нив и да се подготват за песната на нашата членка во жири комисијата, Татјана Стефановска. Тања, повели. Таня Стефановска, меѓутоа кога кажа која песна ќе ја пее, туше рече можеме заедно. А не знам дали забележавте дека позади бас гитарата стоеше маестро Златко Миладиновски. Кој виде, виде, кој слушна, слушна. Уште еден аплауз за сите нив. А ние продолжуваме со нашите кандидати. Време е да ги слушнеме со вторите песни кои што ги подготвиле за вториот круг и нивното учество во втората сезона на талент шоуто Нови и Млади. Го слушаме Христијан Петровски, кој што има 26 години, ни доаѓа од Скопје, а ни ја пее Бекрија Љубовџија, повели. Yeah.
Ако крајот го краси делото, браво, браво. Добро, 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 добро. Со тебе се договоривме. Твоја професија. Ќе смериш професијата или? Пењево, него мену. Таа сега професија што не е таа. Ќе сметам по пењево. Јас ти посакувам успех. Што и да кажеме, ќе расипеме. Така. Повели Тања. А што работеше, заборави? Се бавам со графички дизајн. Па добро, не е лоша ни таа професија, ама ова да си ја имаш... Кај Тања се е во парите. И тоа е уметност исто. Ама ова да си ја имаш за сигурно, да си одржуваш, да си работиш на неа, јас мислам дека си на вистинското место. Навистина сега веќе почнав мани да ти барам и не можам да најдам, искрено. Малку ми смета, му се малку, да, скинати ти се фармерките. Малку ме нервира што ги пееш и прелазите и мене тоа порано ми беше навика. Ама тие ти се поинтересни, така? Да, да. Епа токму затоа и не треба да се пеат. Току тие се остават на инструментот. Ете тоа ќе ти дадам забелешка, немој да ги пееш прелазите на песната. Инаку си топ. Благодарам, да. Ти благодарам. Тања Бубе повели. Па генерално мене ми се допаѓа све. Посебно оркестарот како свират. Се снаоѓаат во секој момент, така да може они ти пречат тебе. Не, се смеам, се шалам. Генерално е све окей, како што треба. Супер, браво. Благодарам многу. Ти благодарам. Бубе, туше повели мајстор. Христијан, браво. Како што ти кажа Прегеска, дали настапуваш негде со пеење со? Искрено да ви кажам, не. Се случува, ама не често. Аха. Да. Добро. Јас мислам дека би можел и да настапуваш. Ти кажав, многу ќе обратиш пажња на внимание, на однесувањето на телото. Гледам дека си уште крут. Онак. Пробувам, пробувам, полека, полека, да се опуштам. Да. Тоа го заприметив, иначе, како што кажа Тања, тие прелазите немој да ги пееш, пошто те осети во втората строфа падна малку на едно место во песната, така да имаш трилер и вибрато феноменално. Значи, браво. Благодарам. Браво. Благодариме, Кристијан, повели седни си. Да слушнеме како со втората песна ќе остави впечаток нашиот следен кандидат Александар Ристов, 22 години од Добрашинци, или Добрашинци, предпоставам таков е акцентот на истокот, а го слушаме со «Море сокол пие». Александар, повели. Thank you.
Александар, интересно е кај тебе в овој случај на, на пробата полошо ја пееше, него сегаш како ше испеа. Сега испеа подобро, а тоа значи дека ти треба тебе дружење со музика. По-брутално малку да зафатиш, да се дружиш. И сега ние како жири, генерално ние политиката тука на, на оваа емисија, да ја гледаме чашата полупразна, ова полуполна. Сакавме да ти дадеме шанса, ти дадовме, ти ја, не, ја оправда нашата доверба, но во иднина ќе мораш уште многу повеќе за да се надминеш себе си. До сега е добро, што значи дека функционира нештото, но ќе мора да се надминеш себе си. Да. Ме разбра? Оти ја сам не се разбрав, па не знам, ти може разбрав. Да ме разбрав. Добро. Добро. Ајде, Тањич, повели. Што да кажам? Треба уште многу работа. Малку сакам да си поведар на, на сцена. И кога седиш таму настрана, и кога си тука, устата ти е или вака, или вака. Никако вака. Еве, прв пат. Втор пат. Воопшто. Ако каже некој шега. Глумец. Малку, малку глумец. Глумец. Ова сепак е шоу. Се прам доле. Некои, да, некои луѓе, некои изведувачи може би и немат, не знам какви вокални способности, меѓутоа харизмата, ведрината ги прави, ги прави примамливи за гледање. Значи, малку поведро. Сигурно ти вон сцената тука си малку може би поведар, но тука тремата... Малку трема. Трема. Па нема. Исто однесувај се како и во други ситуации, така. Ти фалат многу украси, многу повеќе слушање. Активно со ова не се занимаваш, ми се чини така? Не. Добро. Слушај повеќе музика, дружи се повеќе. Ако можеш работи со некој бенд, тоа би било уште подобро и искуството ќе си го направи својот. Да. Благодарам. Ти благодарам. А пред да почне да збори вубе, само да те прашам кој број кондури носиш? 45. 45, добро. Нема 45, 44, има и 46. Па така изгледа. 44. Ма куси да не ти се, не. Таман се. Суздраве, си носиш повели бубе. Супер се. Не бе, модерен си, дечкото си е супер. Да ти кажам нешто, вака да, да, да се освежиш. Најболји пејач си мегу тие берберите. А најболји бербер мегу пејачите. Значи, свати го тоа како, како шала, како насмеја, дека позитивно. Значи, да. Кога ќе шижеш, ќе си пееш цело време, не да ќе утиши да бидеш намрштен. Ме разбираш? Да. Неко сега намрштен, ко све да ти умрело. Не е така. Значи, биди малце да. Поведер. Са мангуп си, знаеш, немаеш ти да бркаш женски, така да издржеш и да ја женската. Значи, ќе кажеш... Здраво, како се да пием едно чајче, кафе, вамо таму, знаеш ка. Со чајче тешко, ама како ќе кажеш? Значи, пей си. Да, да. Е, така да го разбереш тоа, иначе си ок, у принцип. Ти благодарам, Лјупчо, мајсторе, туше повели. Александар, 22 години, а? Да. Браво. Вака се. Ова песна ти е подобар избор од првата песна. Како што кажа председателот, подобро испеа сега отколку на првата. А пошто ја свака со годиниве пробаме да се запишвам тоа што мислам да го кажам. Како што кажа Тања, веќе јас имам запишано, ти фали повеќе смеење. Мислам да се насмееш малку на... Цела песна ја гледам, ја испеа со намуртено лице некако, како... Шо знам? Добро, некоја... ајде една строфа од некоја румба, брза песна, кај што ќе си насмеа. Може ли? Македонки, бил-бил јанки. Ја знаеш? Не знам. Бело лице љубам, ја знаеш та? Може? Ама насмеан. Ајде. Ајде, иди. Оркестар Гедор, изброј до 4, почни. Не знам баш. И да љубам и да гледам вас.
Значи, ти само на шеги се смееш, готово, крај. Председателе, само ако може да довршим уште. Ај, извини. Извини. Пошто работи со ова работа, со луѓе, работиш цел ден, не можеш намуртен да си. Мора да имаш емоција позитивна некоја. Да. Или ова ти отрема? Отрема. Абе, насмеј се малку. Убо изгледа, супер изгледаш, млад дечко. Мислам, работиш цел ден со луѓе сега, треба да си позитивен. А? Па може то, ама моја препорака малку повеќе поведар, понасмеан. Па сите вие имате долги коси и го нервирате, тој сака со кратки да шиша, оглаш, не гледа работа. И уште едно најпозитивно ова, на крајот осетив многу убаво вибрато, кога завршуваше песната. Значи тоа ќе се слуши на снимката. Ми изненади позитивно на тоа, тоа е тоа. Имаш доста работа. Браво, продолжи. Благодарам. Сакам само да те прашам дали знаеш, дали можеш сам да се шишаш? Можам, да. Браво, а да се насмеам. Насмеј се уште еднаш. Природно онака од срце, од срце. Зашто? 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 За здравје. За здравје. И не се смее. Повели седници. Тоа е тоа. Следниот сигурно ќе се смее, тоа ни го докажа со првата песна, со ова уште повеќе ќе не развесели. Опа, Опсаса и го слушаме Љупчо Божиновски, 22 години, ни доаѓа од Скопје. Повели. Ушанот бадан,
Браво! Браво! Благодарам. Е, сега, Лупцо, имам да ти кажам нешто. Значи, вистинската звезда, професионална, искусна, испечена, секогаш го глуми тоа како да понесува атмосфера. Нормално, дел и пејачот, и изведувачот ќе се понесат во таа атмосфера, но секогаш имаат концентрација, имаат контрола над нештото. Што ти некако тргна поценувачки, пола завршена работа и воланот веќе со летни гуми почна по стража да се качуваш. По кривини. Јасно ми. Така, мислам, ова не те обвинувам, не те карам, него да ете проба, виде дека без контрола не бива колку и тоа да е, колку и да те понесе песната. И што ми спречи, што ми пречеше нешто и во минатата песна, но ова, во ова песна повеќе, дикцијата. Дикцијата. Ја те гледав, ми беше чудно, те гледам дека ги изговараш зборовите, а тука назвучник не излегуваат. Значи, мораш да пробаш да експериментираш. Прецизирам. Да. Тоа е. Во секој случај е позитивно. Си останува впечатокот. Ти си супер. Благодарам. Туше, мајсторе, повели. Ајде. Благодарам, председателе. Како што ти кажа Прегеска, добар настап и на втората песна, мене ме заиритира. На ноќива дарувам, ставаш нешто на крајот таму непотребни работи, кои што год сини на сон не би ги ставил, Бог да го прости. Нема што овдека да се покажуваш, мислам, пред жирито со тие трилери, кои што не мислам дека се македонски. Но твое дали сакаш да прифатиш или не. Можеш тоа во живо да го успееш, да покажеш на публиката како би можел да го успееш, но овдека се јас на такмичење и видов на три пати, четвртиот пат не го направи тоа, ама три пати го направи тоа и не ти испадна тоа што планираше да го направиш. Така да припази малку на тоа. Ова е една позитивна критика, иначе топ си. Благодарам. Да, ти благодарам. Ово превод значеше пази кривина 40. Да, повели Тања. Истото го забележав веднаш тоа Златко што го кажа, се опушти премногу во првата песна и беше многу пофален. Така не засени, да речем, со настапот. И тука се опушти. Не ти успеа баш, меѓутоа повеќе внимание обрни, малку повеќе украс и мислам би требало. Знаеш, сето тоа што имаме да го кажеме, имаш многу добра харизма и тоа го покрива се. Немаш ни многу вибрато, немаш ни не знам какви трилери. Меѓутоа харизмата и настапот, енергијата што ја даваш е негде задоволувачка. Меѓутоа што вика Златко да не се занев, се жив внимавај на тоа. До каде може да се оди? Толку. И дикцијата, секако. Да. Бубе, повели. Јас ќе кажам ваква една работа. На првата песна, сакав да кажам, а мај, викам, ќе чекам втората да дојде, требаше првата песна да ти биде втора, за да не ставиш усенка. Оти ако после таја, што ќе се случи на втората? И тоа се случи, што се случи. Значи, првата песна требаше да биде некоја седмица, ти си музички наобразован, малце поспора песна, така некоја по... Као пример, не кажува и Либе добра ноќ, можеше да ја испееш. Прошли пат пеев седом осмини и сега да, ама, нешто побрзо. Ама сега сгреши, знаеш, затоа да. Влезе у кривина со 80. Е, сега таа првата песна требаше да биде, како што кажува премиерот наш, прајм министер. Да, институција за мајтап, значи минатиот пат тој пееше седмици, ние го искаравме тука дека треба побрзи песни. Минатиот двете песни му беа по-бавни, значи, по-баладични. Значи, сега двете брзи. Значи, требаше една така по-добра, ама... Тој сгреши со енергијата, со лоша проценка сгреши, а иначе со так. Песните не мислам дека сгреши. Ета, значи, како што ќе рече председателот, премиерот, тоа е тоа. Да, мене ми е за тебе, тоа е тоа. Да внимаваш и да си менјаш гуми на време, така, да бркаш женски. Друга станица, фати се ова, зашо правевме муавет за песната. Добро, ти благодарам, Бубе. Мислам, Тањиш, ти кажа, сите помни. Да. Благодарам.
Седни се таму и убаво е кога со песните се подсетуваме на оние кои што веќе ни ги нема. Предмалку го спомна Туша Гоце Арнудов, навистина пејач кој што останува и понатаму пример за сите, првенствено енергијата која што имаше на сцената и си беше посебен на свој начин. На свој начин секој од естрадните уметници си остава впечаток и белек кај публиката и во времето во кое што твори, а резултатот е остварен ако го помнат и кога го нема. И си спомнавме за сите нив, еден аплауз ке ве молам за сите оние кои што веќе ни ги нема, а кои што ни оставија навистина преубави песни. Продолжуваме во ритамот на македонската музика. Предмалку го слушнавме дуетот Татјана и Туше, а сега слушаме Татјана и Љупчо. Што ќе пеете, ќе звучи одлично. Повелете. И одиме со уште една песна од еден од нашите членови на жири комисијата. Го слушаме Љупчо Јовановски Бубе со Насмевни се за Збогум. Повели Бубе, аплауз! Но кива остани и те молам не оди. Во твоите полни куфери што за пат се спремени, понеси срега да ја имаш до века. Барем но кива остани и те молам. Не плачи, ги сакам твоите погледи, твоите нежни допири, ма било што било, биле мое најмило. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се со. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се сози, на образ имаш бисери. Што било, биле мое најмило. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се сози, на образ имаш бисери. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се сози, на образ имаш бисери. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се сози, на образ имаш бисери. Насмевни се за Збогу, прегрни ме и не плачи, не тоа не се сози.
уште еднаш ќе го слушнеме Туше оваа вечер. Спремни сте за добра забава, за убава песна која што ни ја носи Туше, а насловена е како Чакмак. Ајде, Благојче Бујрум! Nemaš. Ej, devojko slatka, znam zašto me gledaš. Cigana ti se puši, a ma čakmak nemaš. Čakmak, čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj, nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Čakmak, čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj i nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Ej, devojko mila, znam se mi je jasno. Pobeli cigana čakmak, ništo ne strašno. Čakmak, čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj, nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Čakmak, čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj, nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj, nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Čakmak, čakmak mojo, čakmak gori za tebe znam. Probaj, nema da se kaješ, dušo ne rubaj. Расположи Туше со неговиот чакмак, а да видиме кој ќе се оди насмеан, а кој може би не. Веднаш одиме со оценките на жири комисијата, односно нема оценки од 1 до 5, туку имаме да или не. Фанфарите во позадина веќе ќе ги слушнете. Тоа значи дека одиме со, најнапред со Кристијан, кој што прв пееше. Миладиновски? Кристијан првиот пат кога дојде беше многу сигурен, сега е веќе не е толку сигурен, не дека е несигурен, нели? Или нема врска? Ајде, на 3-4, да или не? 3-4, да! Честитки за Кристијан, да бидеш уште по-добар во третиот круг. Да. Да! Време е за... Александар,
22 години ни доаѓа од Струмичко. Што е одлуката за него? Ќе мора еден предснак да ставам пред неговиот одговор. Овој пат да. Честит, Келе. Знај да се смее, добро е. Ќе вежба смејање. Александар само од страв се смее, чудно. И тоа има некоја психологија. Да. И да видиме што ќе каже нашата жири комисија. Љупчо секако се смее. Љупчо секако се смее, а кој последен се смее, најсладко се смее. Да или не? Yes. Честитки за Љупчо, сите тројца кандидати. Јас ќе ви посакам во третиот круг да бидете уште подобри, а само една информација за нашите гледачи, дека овие тројца кандидати, со нив го затвораме вториот круг, што значи следната емисија продолжуваме уште посигурно, уште посилно и мислам и малку построго, бидејќи време е за третиот круг. До тогаш, сакете Македонија каде и да сте, слушајте убава македонска песна и радувајте се на секој нов ден. Добра ви вечер и се гледаме за 7 дена. Поздрав!